Ήταν λίγο σαν και κάποια μου κάζαμε ένα μωρέα κογκοβορκά. Να ρεπορτάσω δεν έτσι. Ήταν λίγο σαν μόβα τέτοια. Αμα... Άι βίδε μου εγώ. Αμα... Αμα... Ήταν λίγο σαν δέτε. Ακούς? Δεν κουφούνα μ' αφού... Τέτοιν τη γορή μας, δεν μπορούμε γορή μας. Είμαμε έτσι ουμ. Ήταν λίγο σαν χουμ. Είμαμε σαν χουρσούμ. Чекай ма! Може да сме ние деца. Емисия е ма. Това не е клон до емисия. Бих искам за ова душа. Дали мене ме слуша или само едо гуша. Чекай ма. Там ба не слушам. Значи църквата тука. Сега ти я пуштали на 30-те. Овој месец. Тартаја. Тетин ти листе кажа на три. Не само што ќе отидем и се пуштам. Ќе пуштам. Малку. Ако до година, ако дојде. Здраве. До година ќе дојме, значи. На венчовка? Да. На венчовка. Борче изля најпечење. Борче најзајуме. До гуша е. Оно дигне никъде. Ти ме преско. Е, така. Рима. Доста, доста. Да ти кажам една друга рима. Да ти кажам една друга рима. Дали сум ја во ова клима или на некого не му штима? Доста, ајде. Тоа е ма. Мене не ми штима. Доста ли? Сега знам само за вода. Ама имам јас нова мода. Да. А шеста. А, шеста. Ова дете има брада. Не се кој сам брада. Приказнала е само за ограда. Дали тој вози Лада? Не, не, не. Моторче! Е, само кога ќе го запали со тоа шкорче, и ќе помине од кај Борче. Да. Борче со камиони. Ако ја, ако јас тресам, ама јас не знам да месам. Логика. Сите знам да ги бесам. Така е зборот. Е, погрешно да ме разбере некој. За ова веза ставам една реза. И дрвото се вика бреза, како ќе дувне ветер, ама има и ветер. И достанеш, ајде. Ама достанеш се, не додохме ни... Ама се загреал, тамо се загреал. Не може, достанеш. Да ги скучам си јалицава. Ајде, достанеш. Забивам малко да ги сликам. Ајде.